По долгиот и сушен период од денеска над Македонија и југоистокот поминува влажен бран кој носи поинтензивни врнежи од дожд. Овие количества вода се благопријатни за скоро сите култури кои се засадени на струмичкото поле, од зелката преку полјоделските култури и градинарските. И за житните култури, за пшеницата, јачменот и така натаму, затоа што знаеме дека за да може нормално да се развие, понатаму да образува класови и зрна, сега во овој период треба да има доволна количина на влага, односно вода. Во однос на овоштарството, односно лозарството, би нагласил дека овие дождови се благопријатни кај овошните култури, затоа што тука веќе почна вегетацијата, односно веќе започнаа да се појавуваат и првите цветови, кај пораните сорти има и прецветување и појава на првите листови. Болеста кај расадот на тутунот која се јави минатиот период се појави и кај расадот на пиперките, вели Ивановски. Затоа препорачува земјоделците да преземат заштитни мерки кои не би довеле до топење на стебленцата. Знаеме дека расадите се на тутун се на отворено, значи не се под оранжерија, него под најлон, а во колку има врнежи од дожд, не можат да се отворат. Затоа препорачуваме дека во колку особено има паѓањето на расадот, а има поминато повеќе од 4 до 5 денови, потребно е земјоделскиот производител, тутунар, да го открие расадот и да пристапи на заштита. Нормално, не смее да има врнежи од дожд во тој период, за да не дојде до измивање на самите препарати, односно разблажување на концентрацијата. В четврток метеоролозите најавуваат сончев ден, кој според експертите земјоделците треба да го искористат за да го заштитат расадот. Управата за хидрометеоролошки работи за утре најавува облачно време со пообилни врнежи од дожд. На места се очекува да наврнат и над 20 литри на метар квадратен. Променливото облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд се очекува да се задржи и во следните денови. Локално процесите ќе бидат поинтензивни, проследени со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Минималната температура во текот на неделата ќе се движи од 2 до 10, а максималната од 11 до 24 степени. Најтопло ќе биде в четврток, кога дневната температура ќе го достигне 24-тиот степен.